Речи си половината предплатници на јавното предпријатие ИСЕР од Штип сметките ги плаќаат онлайн. Од сега онлайн ќе ги добиваат и фактурите, со што се штеди на хартија и на време, а во време на пандемија се намалува и личниот контакт. Согледувајќи ги сите овие моментални ситуации, пандемии, вируси, ангажираност на самите луѓе, нашите стручни лица се погрижија да го изнајдат овој начин како полесно да можете и вие да си ги подмерите вашите обврски спрема ЈПИСР, така да и ние бидеме поприсутни во вашите домови, поедноставни со други збори. Постапката за регистрација на интернет е брза и за корисниците сигурна, а целата процедура е многу едноставна за реализација. На нашата веб страна е www.ypisr.com.mk ќе има дел за регистрација на корисниците. Ќе се состои во тоа во шифра на корисник која има на самата сметка, ќе има број на фактура да внесе корисникот и ќе има негова имейл адрес. Со тоа што ќе добие потврда на имейл адресата дека е успешно регистриран. Оние кои досега се регистрирале на системот, освен што во секој момент имаат увид во своите фактури, од дома ги плаќаат и сметките, постапка што им штеди многу енергија и време. Брз, лесен и едноставен начин на плаќање на вашите сметки преку платформата на јавното предпријатие ИСР. Оваа услуга ја користам повеќе од една година и сум презадоволен. Не губете време, не губете енергија, а можете тоа да го сторите буквално од секаде. Од вашето работно место, од кафич или буквално каде и да сте. Од околу 15.000 корисници, онлайн услугите на ЈПИСР досега ги користат околу 7.000, а месечно преку интернет предпријатието наплаќа околу 2 до 3 милиони денари.